Традиционално, како и секоја година, на празниците Свети Трифон и Свети Валентин, членовите на литературниот клуб Копнеж, кој работи при јавната општинска установа библиотека Искра, организираат литературно-поетско читање на творби посветени на љубовта и виното. Денес, по не знам кој пат веќе, го одбележуваме традиционално, значи, ги одбележуваме и ги прославуваме овие два празника, Свети Трифон и Свети Валентин. Свети Трифон кој бил заштитник на виновата лоза, а Валентин кој бил заштитник и, би рекол, светец на љубовта. А како што знаеме, некако виното и љубовта од секогаш иделе на едно исто место, би рекол, па така, еве, и ние сме овде денес сите собрани на исто место и преку поезијата и музиката да ги одбележиме и да ги прославиме празниците. Ние, членовите на литературниот клуб Копнеж, изработивме билтен со наша поезија по повод денешните два празника и на оваа средба денес, на оваа свеченост, ќе ги промовираме, односно ќе ги прочитаме нашите творби застапени во билтенот. Настанот беше збогатен со музички перформанс на Ангела Ајтовска, која низ стивка музика и песна даде придонес во чествувањето на денешниот ден.